Политиката силно го има зграпчено образованието во Кочани, поради што 50 наставници останаа без потпишани решенија за работа, а учениците оставени на цедило. Изјави денеска министерката за образование и наука Весна Јаневска, објаснувајќи како е решен проблемот. За жал, не за прв пат политиката се вмешува во образованието, на мое големо разочарување. Она што требало Министерството за образование и наука и јас како министер да го направиме, сме го направиле на 6-ти. Што значи, она што се случува меѓу градоначалникот и граѓаните во Кочани, навистина Министерството не можеше да го реши поинаку, освен така како што е решено. Откако разбравме дека таму се случуваат непожелни дејства во корист на политиката, а не во корист на учениците и децата, проблемот е решен, 50 наставници со мој потпис можат веќе да одат на работа. Јас бев завчера во Кочани, го расчистивме овој проблем, тие ги имаат сите документи кои треба да имаат и можат да отпочнат со работа.